Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ по повод Меѓународниот ден на болните организираа акција со која на секој граѓанин му беше овозможено мерење на крвен притисок и шеќер во крвта. Граѓаните согласни дека вакви акции треба да има почесто. Добро, денеска Унијата на млади сили организира настан на кој што се контролира крвниот притисок и шеќерот во крвта на граѓаните. Заинтересираноста е голема, па така со оваа акција ќе продолжиме и во наредниот период, бидејќи контролата и здравјето на граѓаните е пред се и тоа е нивното најголемо богатство. Треба да се повторуваат за здравјето на граѓаните и почесто треба да има. Не е во само еднаш или два пати, може и еднашка годишно прават. Почесто, на 2 месеца, бар на 2 месеца. Па секако е добро, мислам, кој има да оде на лекар да чека таму и така. Треба, затоа што секој не може да отиде на лекар. Останаме пензионери само. Млади нема кој да не однесе. А вака кога видиме и дојдеме, провериме.